Малце, еден момент. Баба, како си? Добро. Од име од цела македонска заедница овде во Њукастел, ти честитаме 100 години, роден ден. Да си здрава и жива и уште многу родендени вака да си славиш со цела убава фамилија што имаш тука и пријатели и да си здрава и жива. Црква да се весели. Уште до 120 да славиш. Овој го познаш ово? Кој е? Не познавам. Младиот, нели, големо. Младиот голем. Сашо. Имаме, баба, имаме неколку подароци. Еве и попчето тука. Има нешто натре, но благо нешто да се напиеш, македонско. Исто имаме, баба, еве, Ристо има. Ела си од оваа страна. Баба. Баба. Мамо, гледај. Честито роденден, ете едно цвеќе од заедницата. Овој кој е? На маса. Големите години. Честито роденден. One big father. Ај, ти кажи. А јас неколку зборови сакам да кажам за баба Васа. Таа е втората мајка, иначе, моја, затоа што навистина со моето доаѓање, да. Чекај сега, чекај. Со моето доаѓање веќе и јас веќе направивме со фамилијата моја 20 години, кај што сме присутни во Њукастел. Секако моето доаѓање беше тука во црковната куќа, а најблиски ми беа баба Васа, баба Мица, Бог да ја прости, баба Мила и баба Верка. И детето мој ден денеска тие четири личности не може да ги заборави. И сеа ти и баба Мила останавте живи. Господ, ако даде радост за детето, ќе ве поканам да ми бидете присутни, да ги замените моите родители, поради се починати. И така ќе ве ставам на соодветно место како мои почесни гости. Уште еднаш од моја страна и од мојата фамилија да ти честитам 100-тиот роден ден и натаму да си исчекаш многу радости. Не кажуваме граница, затоа што границата ја кажува само еден Господ Бог. Да си здрава и жива заедно со твојата фамилија. Имаш голема фамилија, имаш доста роднини, пријатели. Сите нека се здрави, живи и да си дочекаме сите 100 години. На сите што дојдовте да ме почестите многу. Ви благодарам на сите. Thank you. Окули се војничето. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Baba Vasa. Happy birthday to you. Hip, hip, hooray! Hip, hip, hooray! Hip, hip, hooray! Cut the cake now. Blow out the candle. Blow, blow, blow. Okay, blow. Here, blow. Did you blow? Е, мали е, не знае. That's it. Good boy. Where's the knife? Cut the cake. Boris, she cut it. She cut it? Yeah. Баба Васа прави 100 години денеска. Баба Васа родена е во село Ѓавато 1920 година. А сега правиме роден ден тука во македонската сала во Њукастел. 100 години. Среќен и радосен да е роден ден, да е здрава и жива и весела. И фамилијата да му е здрава и жива и сите си дочекаме 100 години. Среќен ти роден ден, баба Васа. Да ти е здрава и жива фамилија. Така. Јас по тебе. Ајде, ора, го свиѓам ти. Баба, како се осеќаваш сега 100 години? Добра се осеќаваш? Добра. Добра. Памтиш ко беше мало мома? А? Е, косата лоши полна. Косата лоши полна. Во тоа време се роди. Во војната. Во војната, памтиш нешто во војната? Е, ба, беше на фронтот. На фронтот беше? Е. Аха. Е, на фронтот беше војна. Овде се бореше за Македонија. Е. На колку години дојде во Австралија? На 60 години. Во 60 година. Во 60, значи 60 години. 40 е подојдов. 40 години имаше ти. Сега 60. Така, значи, животот како ти беше, кога растеше во Македонија? Убав беше животот? Школата работаше, од кога се врати од фронтот. Аха. Ама убаво, најадена, напиена и денеска сум здрава од него. Аха, што растете вака во селото? Имаме кај мажот многу ниви, и тие не сака да орат, работаа со колите. Аха. Се купува од Битола. Од Битола имаше све таму. О, се, риби, месо, ќе чекам да дојдеш да јадам. Риби? Се. Од каде риби? Од Охрид. Од охридска пастрамка може. Мојот маж беше многу отркан и сите го сакаа. Аха. Ама Охрид работаше, беше. Да. 14 години го поддржавам јас и шопината. Да. Деца си работат. Да. Две куќи купи. Си печалеше, затоа сите тогаш иде во Австралија, сите печалбари, затоа ги вика печалбари. За децата. За децата, сигурно. Колку деца имаш? Три. Три. Кој е најстар? Аха, е. Најстар е. Пецо е најстар. Сетне Мира и Летка. Е, браво. И сите екипаци се редат како се родени. Аха. Така. Јас ќе си легна деца. Вечерта, е? На Вардар. Аха. Дури да се Охрид, бегајте дома, мажи. Ти му велиш, бегајте дома. Ја? Те гледат, како што ги гледаше ти, кога беа тие мали, затоа и тие те гледаат. Е, зетоите, а? Зетоите. Кој е најдобар од зетоите? А, добро, добро. Добро одговоре. А една жена му беше: „Мицко, Васа ти е на полонче. Колку вреди на полонче, но толку Васа.“ Да не се кара, да не се кара. Аха. Тај беше сестра на Илеца. На Илеца сестра, аха. Ама не беа. Вака како беше. Среќа, љубов, надеж што ми даваш. oj, mila.